што се најдоа. И сите родители се сочувствуваме со истата болка. Што ги убија таа вечер, сите деца беа паметни, добро воспитани, културни. И затоа ги загубија животите. И затоа ги загубија животите, затоа што беа добро воспитани. Нашите деца беа полнолетни, а не како што секој ден слушаме дека се биле малолетни. Нашите не беа малолетни, беа полнолетни деца, сите талентирани. И не знаеме. И они отидоа на концерт да се забавуваат, а не отидоа да ги убијат. Фала и на вас. Мојот син си дојде од Скопје само да присуствува на концертот. Беше фудбалер, Андре Лазаров. Си дојде во 9:30 вечерта, излезе. Јас бев во Турција на екскурзија и не можев ни да го видам. И толку беше. Пред, не знам, два месеци сум го видела, кога си дојде, зашто беше фудбалер, не беше стално дома. И си дошол и сам си му ја пресудиле смртта, јас никако не го видов. Во име на парата и криминалот. А сите деца, како што загинаа нашите, како што сме ние две мајки присутни тука, сите мајки се со истата болка. Преталентирани деца, преубави деца, може секој да ги виде на сликата. Нека се чукнат тие во глава што беа седнати денес на тие столчиња, што беа бранители на обвинетите, и нека се замислат дали имат они деца и дека некој ден би можеле нивните деца иста судбина да ги снајде, па нека се повратат на истите столчиња и со какви пари ќе се вратат дома. Со кои крви.